Тоа ставивме во делот на состојбите со снежното невреме, непристапноста на патиштата и така натаму, што ги имаме, сметавме дека е најдобро да ние тука на одлучувачкиот комитет да разгледаме сите состојби. Значи, прво два запознавање со можности на НЦС апликацијата при справување со инциденти. И трета точка, информација за простор и пет прашања и предлози. Дали имаме некој за измена и дополнување на дневниот ред? Село Горно Косоvrasti Дебарска, не заради што е Дебарска, ама итноста налага да ве информирам. И имаме барање за итна евакуација. Патот е тотално непрооден, а локалната самоуправа, тоест општината не може да стигне до селото. Така наречен подстан на КНАУФ, што е приватна компанија, но што работи тука, именно тука, во Горно Косоvrasti, но тие после манастирот Бигорски, тие не се во можност и некако, право да ви кажам, како информации од внимание, многу стрмо и многу опасно. И тие се приватна компанија, не може. Океј, ајде вака да направиме, значи. Сега, тие имаме две опции. Ајде да го усвоиме дневниот ред. Океј. Да си ги закажеме и да се спремиме како што треба за нив, освен ако нема нешто ургентно. Јас би предложила, освен усвојување на записникот, да остане само прва.